Добар ден сите почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Почести од председател на ВМРО-ДПМНЕ и осуден криминалец во бегство Никола Груевски го потврди континуитетот со Ванчо Михајлов. Исто како и Христијан Мицковски, кој јавно кажа дека нема да се огради од Ванчо Михајлов затоа што е дел од континуитетот на оваа партија, тоа е истата матрица на ВМРО-ДПМНЕ која се пресликува и овде во законодавниот дом. Додека во ова собрание проевропските пратеници се лажно напаѓани за бугаризација и асимилација, зад гребот на граѓаните стои длабока врска помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и нивната сестринска партија ВМРО-БНД. Се отворија контраверзни бугарски клубови за да се подгреат чувствата на граѓаните, да се создаде тензија и да се нарушат односите меѓу двете земји. Ете која прави бугаризацијата во оваа држава. ВМРО-ДПМНЕ и ВМРО-БНД со заеднички именител нивниот председател Ванчо Михајлов. Токму ВМРО-ДПМНЕ во чест на Михајлов изгради спомен куќа во Штип и постави восочна фигура во природна големина во музеот во Скопје. ВМРО-ДПМНЕ и ВМРО-БНД се лонче и капач. Затоа ВМРО-ДПМНЕ е против уставните измени, затоа е против европскиот пат на земјата, затоа не гласа за македонскиот јазик во Европската унија. Скандалози се обидите на Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ да го рехабилитира со работникот на фашизмот и крвникот на македонскиот народ Ванчо Михајлов. Од овде, од македонското собрание, кое донесе закони и декларации за заштита на македонското достоинство, на македонскиот јазик, на посебност, како и закони за здруженија, и кое има обврска да ги штити сите наши граѓани, ги повикуваме пратениците на ВМРО-ДПМНЕ да се спротистават на обидите за рехабилитација на Ванчо Михајлов и јавно да се оградат и да ги осудат. Очекуваме реакција од пратениците на ВМРО-ДПМНЕ. Не смее да биде партија која што е идеолошки поклонник на луѓето кои што биле извршители на Третиот Рајх. Ви благодарам.